Не е точно, ништо повеќе не можеме да ви кажеме. Ова е одговорот на две прашања кои Алфа телевизија ги постави до Министерството за надворешни работи, а тие гласеа: кои се членови на експертскиот тим за преговорите со Бугарија и дали членови се Димитар Ковачевски, Бујар Османи, Бојан Маричиќ, Методија Белевски и Драган Алчинов. Се поставува прашањето зошто Министерството за надворешни работи ги крие луѓето од тимот, кои и тие и самиот премиер го нарекоа експертски. Како што ви кажував и до сега, процесот со Бугарија се води од страна на Министерството за надворешни работи. А вие сте шеф? Министерството за надворешни работи со своите експертски тимови разговараат со Министерството за надворешни работи во Бугарија. Меѓу имињата кои се објавија во јавноста е и еден човек кој стана познат како твитерџија, односно со пишување твитови за поддршка на СДСМ. Тоа е Драган Алчинов, кој покрај Твитер активностите се има појавувано и на партиски пресконференции. Почитувани сограѓани, повод за денешниот наш прес е седницата на Советот на општина Гевгелија, која се одржа вчера. Но интересно за јавноста е и уште едно име, Методија Белевски. За него Алфа уште пред 8 месеци објави дека е човекот кој вршел притисок врз работата на Историската комисија и поради кој од неа се повлече историчарот Ванчо Ѓоргиев. Од МНР тогаш не ја демантира оваа информација на Алфа телевизија. Министерството на ниту еден начин досега не било дел од научната работа на комисијата, уште помалку во создавањето содржина во рамките на работата на комисијата. Загрижува фактот што очигледно работата на комисијата стана предмет за дневно политички натпревар во изборен контекст, што ги загрозува кревките суштински придобивки од нивната работа. Во моменти кога Бугарија се фали и слави што нивните услови сега станале услови на Европската Унија за напредок на Македонија, загрижува фактот што нашите власти ги кријат оние кои ги водат клучните за државава преговори.